Председателот на МАНУ смета дека Академијата никогаш не молчела и не била само нем наблюдувач додека ситуацијата во државата стигнала до крајна криза која мора да се решава со странско посредништво. Според академик Владо Камбовски, МАНУ секогаш кажувала своје мислење за опасностите од нефункционирањето на институциите и ставањето на јавниот интерес во втор план, но тоа не било со речникот на политичките партии, за да се држи подалеку од политиката и од опасноста за загрозување на независноста на оваа највисока научна и уметничка институција. Занемарувањето, пренебрегувањето на тој јавен интерес или државен интерес, интересот на граѓаните, ќе доведе до уште поголемо продлабочување на кризата која може, веќе има јасни индикации, да прерасне во економска криза и да има натамошни несогледливи последици. Затоа очекувам дека е настапен тој момент на отрезнување и дека сите учесници во тие преговори ќе бидат водени од такви разумни проценки за тоа што треба да се направи во наредниот период. Академик Камбовски најави дека МАНУ ќе подготви стратегија за државата за следните 10 години. Смета дека не е доволно да се наведе дека целта е земјата да влезе во НАТО и Европската унија за тој период. Туку што се треба институциите да направат во општествената реалност, а што ќе се одрази и на животот на луѓето. При тоа ќе се бара многу решенија да се стават во уставот за да се избегнат воиднина злоупотреба на законите од страна на некои политичари. Но тој никако не може да биде само ангажман на лидери на две или четири политички партии, туку ангажирање на севкупниот обшествен потенцијал што го имаме, а тоа значи луѓето од универзитетите, стопанството и така натаму за барање на решенија кои ќе спречат воиднина повторување на вакви политички кризи. Во врска со преговорите во Брисел, Камбовски е оптимист, но смета дека државата малку се подпира на собствените интелектуални капацитети. Неговата проценка е дека 25 години е доволен период за една држава да не мора да зависи од посредници од надвор кои ќе ги решаваат проблемите.